Во бетон со мочка, име да си напише тој може. Чувај ми го, Стојанче, о дедо Боже, и Кромидо да го расплаче, тој може. Чувај ми го, Стојанче, о дедо Боже. Вие заебајте се. Некој смислил, го опеал Стојанче у песна, некој дечко, не знам како се вика бендов, музикава е топ, рок иде онака цврст, некој рок, цврсти рифови, текстов за Стојанче, бе, у песна го опеа. А пред два дена ја, ова песна, бе, у смисла овака нашиот Чак Норис, мислам, тоа е позадинава, нели, Кромидов да го расплаче може, со мочка у бетон име да напише може. А ја баш пред два дена, нели, го споредив со Чак Норис, кога кажа, викам, и Чак Норис го вика Стојанче кај него дома, кој треба да му ја распали скарата со карате потез. Нема врска, знаете, јас со Стојанче можам и да се зезам и ова е добро, мислам, комуницираме меѓу нас. Ама и он таков е, не се љути, така да знам дека не се љути. Него све што е против него, он па и сам си објавува. Оти знае, нема одбрана за тие работи, сам ги објавува тие заебанци за него. Како и да е, не знам кој е дечково, кој е бендов, песнава хит ќе стане. Вика, чувај ми го, Стојанче, о дедо Боже, нешто така. Не се. Вчера имав една епифанија, иначе. Тоа на, у превод е проблесок, некое моментално сознавање, што ќе ти светне у глава, вака, пц, ќе ти се појави одеднаш. Па, па! И ја го добив у овој ланецов норвешки маркети што е кај нас. Мислам, не знам дали се норвешки маркетиве, може и наши да се, ти тој ланец, ама се цените норвешки. И нема везе, влагам нешто да земам, има оној штанд кај што става храна на попуст, она која веројатно пред истек на рок што им е тука, да, ова. И ја тука има поише продукти, ја застанав да видам нешто што има на понижење. И баш на понижење, гледам тука чекаат десетина луѓе со торби, знаеш, чекаат. Никој не гледа у тоа, него чекаат и у тој момент, ја кога гледав нешто тамо, некој сирење на понижење, и доаѓа една, еве ги, и доаѓа една од тие вработените со огромен пакет, еве ги, вика, колбавчињата. И вади, само вика, чекајте да ги ставам. И почиња да вади тоа некои кобасици, појма немам, скараџиски, као си, и ги става тука. Не знам колку имаше, многу ги настава у тој редот, ги настава вака на една врз друга. Само што се потргна, луѓе, сите како теледиригирани, сите вака како што гледа на оние Black Friday, која ќе влагаат у Америка, у тоа продавниците која продаваат гардероби, бела техника, врна тоа мало доле што е вака шта, ова е, тоа ко корпа што е огромна, кај што ги чуваат тие. Врр, вака ко се сјативме сите. И ја тука некако у некоја позиција дојдов, не можев, нели, прв да дограбам од бесценетите кобасици. И така секунда, две, знаеш, вртам глава вака да видам позиција добра, да пружам рука, знаеш, да извлечам кобасица. Кобасица. Ова многу педерски звучиш. И додека гледав позиција да фатам, за да фатам кобасица, и ја ја добив епифанијата. Пф, у глава. Човече, викам, шо правиш? Шо правиш? Знаете на шо ми текна? У секундата, додека ми текна, викам, човече, бевме у Хрватска 2004, може сум ја кажал приказнава, денови на Драмски театар, у Загреб, у Гавела театарот, престижен театар. Дани драмског театра, баш не казалишта, дани драмског театра у Гавели. И бевме тамо со четири представи, четири дена. Значи, како да ви кажам? На прайм тајм на вести хрватски, мајка ми ми се јави од Скопје, пошто ние не гледавме тоа, ни имавме време да гледаме телевизија, а пошто тогаш ние фаќавме хрватска телевизија овде, мајка ми, знаеш, гледала, пошто, нели, синов у овако, и види, да види дали има некој извештај за гостувањава. Човече, секоја вечер на прайм тајм вестите што им се, кога им се таму 8 сат, 7, 7 и пол, појма немам. За драмски театар, известување за јавноста дека нема повеќе карти, дека картите се распродадени. да не се ствараат гужви пред каса, дека нема, дека ова, дека она. Имаше и еден случај, јавија некој на црно тапкарош. Продал карти, драмски театар. Се, тоа е едниот дел од тоа. Вториот дел од приказната е, играме со Кандид у Земјата на чудата, настапуваме, една култна представа наша, да? Без титул. Нема титул на хрватски. Луѓе све разбраа. Дури реагираа на места кај што скопската публика немаше сенс да реагира, а они реагираа затоа што поминаа низ едни такви премрежи у 90-тите, да и тоа им беше, тој дел што беше поврзано со тие нивни премрежи од смешната страна им беше многу смешен, имаше реакции. Тука дури и скопската публика, кај што немаше такви реакции, овие имаа бурни реакции. И завршува представа, играме после уште таму една, две, три, четири, три. И после ова Кандид. Значи, Мустафа Надаревиќ, седиме во тој театарското бифе. Мустафа Надаревиќ, он ХНК, мислам, глумец од Хрватско народно казалиште, но дојде, мислам, ги гледаше сите представи, он и тоаш после Кандид, знаеш. И ајде ми вика, и вика, и дојде со нас, ме праша шо ќе, ние седевме тоа четворица на маса, се поздрави со сите. Вика, тој е тај македонски театар кој ми фали свих ових година. И не почасти, јел очите по едно Баљича. Баљич, вика по Вера Кометаров, за Балантајнс, така беше, пошто тогаш Баљич беше најбољи играч на свет, и овој Балантајнсот Баљич го вика Ракометар. Овој Синиша Ружиќ, иначе сега у Холивуд глуми, глумеше тоа Вила Марија, Мила Марија на времето, тие серии, да. Значи, он крева вака здравица и вика, желио бих да едног дана глумим као македонски глумци. Значи, да не ви кажем, све тоа вака кој ќе ти помине у секунда у глава, онака, значи, гостувања што сме имале у Франција, у Франција, рецимо, тамо некој после представа исто бевме 10 дена на драмски театар, ова, во Париз, 10 дена, 2001. И дојдоа, ми пристапија после представа баба и дедо, уште беа хипици. На времето биле хипици, биле членови на познатиот Ливинг театар. Имаа за Битев играно во Белград представа, за Битев, мислам. Значи, членови на глумци, членови на Ливинг театарот, култниот познат Ливинг театар у Америка тамо. И ми доаѓаат, ми се представуваат, ја, еј, стварно, викам, овие живи легенди, човече, упознав некој што играл у Ливинг театар у Белград, гостувал ова. И ја, иначе од Париз. Мислам, дошле од многу, американци дошле многу, многу години живеат у Париз. Мислам, баш онака, како французи се они више. Од, не знам која, 70 и некоја година дошле у Париз. Уште не беа земени, дечко и девојка, како што биле тогаш у хипи време. 100 години, нема везе. А не, ова беше добро, порано беше ова, 2001, нема врска. И ми викаат, знаете, вика, ваков театар ни фали овде, вика, во Париз 30 години. Е, тоа ми кажа. И така, кидаш по земјиве, Русија, кај сме биле тамо, Египет, Бугарија, Србија, да не зборам ова. Мада Србија се секогаш малце понадмени во однос на нас. Така се. Да, нема врска. Менталитети разни. И ова ми помина низ глава кога чекав да се фатам за некој од кобасиците. Пичко. Еј, и како ми помина вака, вика, ке ти еба мајката у пичка, кај стоиш бе, човече? Тамо си представувал држава своја на многу места, си добивал комплименти, до кобасици, бе, дојде да се тепаш тука, да се туркаш, да земеш кобасици на некој попуст тамо, не знам. Бајги беше попустот, додуша, не знам од колку на колку симнати. Факин кобасица. Пу, јазик, викам. Се усрамив од сам себе, да ти кажам. И си искочив, ни кобасици, ни ништо, дури мислам дека сега, после она вчера, дека ја не знам дали некад ќе пробам пак кобасица во живот. Не верувам, искрено. Оти секогаш ќе ми текне на оваа епифанијава, што ја добив вчера и тоа што ми се деси утинекс. Иначе, Стојанче, свака част, при живот у песни го пеа. И допрва ќе има изгледа песни, ова е само почетокот. И тоа песнава е, човече, позад музичката подлога е топ. Некој рок цврсто, онака, дечко, не знам кој пее, у пичку матерно ја пее, баш рокерски, онака. И на бетон со мочка име да си напише може: „Чувај ми го Стојанче, о дедо Боже, чувај ми го Стојанче, о дедо Боже.“ Така нешто иде тој фазон. Фак, еј. Не е битно у кој контекст ќе те опеат. Штом те стаат у песна, ти си популарен. Штом за тебе песна напишат, ти си мега популарен, значи. Нема кој не те знае. Тоа е поентата. А што се однесе, само да кажам, пошто го спомнавме Стојанче, овој пат пократок ќе бидам. Со пожариве, фино да видиш такви наслови, можно е зад пожарите да стојат, зад многу пожари да стојат членови на СДС. Интересна индиција. Ако се утврди тоа, ако се утврди тоа со постапката против овој што го фатија членов на СДС, ќе биде доста интересантно. Сите новинари да нагрнат како ние на кобасиците у тоа норвешкиот Наш маркет, да нагрнат према Бихачка вака, па еден по еден да ги прашуваат како, зошто, кој ви тоа кажа да направите така. Тоа е многу интересно ако се утврди. Ако се утврдат некои работи. Па да видиме кој све палел пожари, почнувајќи од Кочани па навака. Дали намерно, дали ненамерно. Тоа све да утврди истрагата. Ќе биде интересно. Тогаш да видам у кое дупче ќе се пикнат да се скријат. А вие, драги мои, немојте никогаш да се тепате за кобасици на попуст. Кобасица може да се најде секаде.